А време и за првиот разговор во ова е Македонија. Една од особините на успешните луѓе и професионалците во својата работа е да ги препознаат човечките потенцијали, да ги поттикнат и истите да ги развиваат. Токму ова е главната цел, односно главната мисија на НЛП центарот од Белград и Хуманополис фондацијата за едукација и развој. За нивните проекти ќе зборуваме наредниве неколку минути со гостинката во студиото и велам добар ден на Елена Андонова Елзер. Добро дојдовте. Добро ве најдов. Ајде на самиот почеток, од каде идејата за вакво партнерство? Идејата за вакво партнерство потекнува од модерните услови на живење и од тоа дека на луѓето им е потребен поттик и некакви алатки кои што ќе им помогнат за да преземат одговорноста за собствениот живот во своите раце. Така што се повеќе и повеќе се јавува потребата од неформални тренинзи, обуки кои што ќе им овозможат полесно и побрзо да стигнат до она што тие го сакаат во животот, вклучувајќи го тоа и личниот и професионалниот живот. Како точно функционира фондацијата за едукација и развој? Кои се работи во неа? НЛП центарот во Белград работи веќе неколку години, 5 поточно речено. Така? И се занимава со сите многу различни тренинзи кои што овозможуваат личен и професионален развој, како од корпоративен, така и од индивидуален аспект. Хуманополис работи во составот на Скопски саем и е фондација која што главната цел е развој на младото предприемништво, па така да тука некако ги најдоа заедничките интереси. Има тим од неколку луѓе кои што се занимаваат токму со оваа проблематика. Елена, реализирате многу проекти преку кои што луѓето кои што се дел од тие обуки и предавања може да добијат многу квалитетни знаења од луѓе кои што се врвни професионалци и кои што ја знаат добро својата работа. Така. Проектите кои што сега во моментов се одвиваат во ова партнерство се најразлични, вклучувајќи го тука невролингвистичкото програмирање, како и коучинг тренинзи и понатаму менеджерски коучинг, зашто во некои понатамошни прилики ќе разговараме. И тие се најразлични и одговараат на различни видови на структури на луѓе, така што достапни се на сите оние кои што сакаат да се развиваат и да се унапредуваат. Е, ајде сега да го испромовираме она за што конкретно ве повикавме во оваа Македонија. Започнавте од април еден проект, се нарекува Одберете успех со НЛП. Како точно функционира проектот, од кога, кој се ќе придава, како можат нашите гледачи да се вклучат во него? Проектот е почнат во април 2013 година и веќе се е одржана една бесплатна НЛП работилница која што е воведен дел на тренинзите од невролингвистичко програмирање. Сега во среда на 22 во 18 часот ќе се одржи втората и планираме до крајот на септември да има уште неколку такви, за да понатаму можеме да започнеме со неформална обука и тренинзи каде што ќе имаме полн материјал со кој што ќе работиме. Планот ни е со овие воведни работилници да ги запознаеме луѓето, да им го доближиме невролингвистичкото програмирање и самите тие да креираат некакво искуство и со себе да понесат конкретни алатки кои што ќе можат да ги применат и понатаму. Споминавте 22 мај во 18 часот започнува предавањето. Како може да се дојде, кој се може да аплицира? Може да аплицира секој кој што е заинтересиран, може да аплицираат на интернет страницата на Хуманополис. Јас сум таа што ќе ги водам тие воведни работилници, така што секој што сака може да се приклучи. Какво знаење ќе може да се стекне на воведната работилница? На воведната работилница имаме еден теоретски и еден практичен дел. Теоретскиот дел ќе им биде објаснување и вовед во знаењата и алатките, вештините на НЛП. А практичниот дел ќе биде она каде што со вежби и на забавен начин ќе може да почувствуваат како изгледа еден НЛП тренинг. Овие алатки, вештини и вежби од НЛП ќе можат понатаму да ги користат и доколку не се приклучат на тренинзите кои што ќе бидат организирани. Уште една што само да повториме, наако се од 22 мај 18 часот локацијата е Скопски саем, управна зграда. За крај на разговорот, зошто токму НЛП да биде изборот на сите оние кои што сакаат да остварат професионален успех? НЛП е комуникацијски модел и може да биде применет секаде каде што е потребна ефикасна комуникација и насоченост кон резултати. И не само тоа, тој дава можност на брз и лесен начин да се постигнат, дефинираат, препознаат собствените цели во животот.
така што се работи за тоа како нешто функционира, односно како да станеме успешни. Така. Ви благодарам за гостувањето во оваа Македонија со сето она што ќе биде ново и актуелно, повторно ќе ви имаме овде. Благодарам за поканата. Ние одиме на уште една актуелна тема во